Здраво, еконаучници, и добре дојдовте во нашата екоучилница. Денеска ќе се запознаеме со експериментот Сладок целер. Овој експеримент можете да го направите во вашите училници, занимални, дома. Со овој експеримент препознаваме, односно именуваме делови на растението. Именуваме неколку вида растенија и ја препознаваме ползата што ја има човекот од нив. Внимателно следете не и почнуваме. Потребни материјали ни се: три пластични чаши, означени со броеви 1, 2, 3. Сад со вода, оцет, гранки од целер и шеќер. Најпрвин ги полниме чашите до половина со вода. Во чашата број 1 не ставаме ништо. Во чашата број 2 ставаме шеќер. А во чашата број 3 ставаме оцет. Го сечкаме целерот на парченца и во секоја чаша ставаме по неколку парчиња. Можеме да забележиме дека во чашите со шеќер и оцет целерот го променил вкусот. Забележуваме дека ја апсорбирал водата и станал благ од шеќерот и кисел од оцетот. Од овој експеримент заклучуваме дека благата вода навлегла во стеблото на целерот. Заклучуваме исто така дека вака се апсорбира загадената вода од почвата во растенијата.